Почитувани, гледајќи ги јавните настапи на Борче Јовчески, човек не може а да не се запраша колку треба да биде очаен еден градоначалник за на почетокот на школската година се слика во училиште во кое за две години инвестирал малку повеќе од нула средства. Изгора на се, за срамот да биде поголем, да изјави дека инфраструктурните уредувања ќе продолжиле и во наредниот период. Добро е што прилепскиот градоначалник и актуелната директорка на Средното општинско училиште Ѓорче Петров констатира дека наставата се одвива во одлични услови. Дека училиштето е хортикултурно уредено и дека се подобрени условите за изведување на теоретската и практичната настава. Но и двајцата пропуштија да кажат една ситница. Дека сето тоа е дело на претходната директорка Петра Лукаровска, која со средства на Министерството за образование и наука во висина од 200.000 евра училиштето го реконструираше од темел. Со дополнителната финансиска помош од општинскиот буџет и тогашниот градоначалник Илија Јовановски и со собствени средства, медицинското училиште доби целосно нов лик и прерасна во едно од најубавите образовни институции во поширокиот регион. И наместо новата локална власт да ѝ даде поддршка на Лукаровска, да ги реализира и останатите аплицирани проекти, ДПМНЕ организираше хајка за изнудување нејзина оставка. Откако тоа не се случи и покрај нејзиниот важечки мандат, со подпис на градоначалникот Јовчески и на незаконски начин, Петра Лукаровска беше разрешена од директорското место. За отсутството на елементарен демократски капацитет на Борче Јовчески, зборува фактот дека нему ништо не му значи ниту одлуката на Државната комисија за одлучување во управна постапка и постапка од работен однос во втор степен, која утврди дека не постои оправдана правна причина за разрешување на Лукаровска. Дополнително, со правен акт, вознемирување врз основа на политичко уверување од страна на градоначалникот Јовчески, е констатирано не само во случајот со Петра Лукаровска, туку и преразрешувањето на Ангелка Бараковска, директорка на Основното училиште Блаже Конески. Имено, токму така гласи мислењето на Комисијата за спречување и заштита од дискриминација, чии препораки Јовчески исто така не ги зема во предвид. Почитувани сограѓани, ова е вистинското лице на Борче Јовчески и ВМРО ДПМНЕ, кои две години во континуитет покажуваат дека ништо не се променило во политичката матрица на сопартиците на злосторничкото здружување. Заслепени со омразата кон политичките конкуренти, градоначалникот и неговата партија не можат да се помират со реализираните проекти во прилепските училишта од страна на претходната локална власт и владата предводена од СДСМ. Како и безброј пати досега и во овој случај, ВМРО, ДПМНЕ и Борче Јовчески докажаа дека личните и партиските интереси секогаш имаат приоритет во однос на интересите на граѓаните на општина Прилеп. Ви благодарам.